Почитувани гледачи, ова е дел од вестите на ТВ каналот Бис, интервју со господинот професор доктор Таир Јакупи, професор на Бизнес академијата Смилевски. Господине Јакупи, добар ден и добре дојдовте во вестите на ТВ каналот Бис. Би сакала да зборуваме малку за актуелната економска ситуација во земјава. Постојано велиме дека сме во рецесија, дека кризата се уште трае. Колку реално Македонија е во тешка економска ситуација? Па видете, Македонија и македонското стопанство не може да биде изолиран процес. Нели, ние сме на вратите на Европската Унија како статус, меѓутоа се граничиме со членките на Европската Унија и на исток и на запад. И тоа ни овозможува да констатираме дека нашата економија, како мала економија, како мал пазар, е врзана многу за земјите на Европската Унија, бидејќи податоците од Завод за статистика зборуваат дека, нели, поголемиот дел од производите од нашата економија се пласирани на германскиот пазар, меѓутоа поголемиот дел од производствените капацитети во државата се врзани или за грчката или за бугарската економија. Тоа ни дава за право да констатираме дека рецесијата која се случува во Европската Унија се пренесува кај нас. Меѓутоа, дали значи дека ние од академската заедница, како политичарите, сакаме да префрлиме топката или проблемот на другата страна? Секако дека вина мора да има и кај нас. Меѓутоа, ако зборуваме за вина, зборуваме под наводници, видичи, треба, бар ние во академската заедница, се обидуваме тоа да ги припремиме и нашите студенти да создадат една критична маса која проактивно кој гледа кон проблемите, тоест проблемите да постануваат можности и само на таков начин да успееме да ги надминеме овие состојби кои што сме. Кои се најголемите проблеми според вас на македонските компании? Па, најголемите проблеми на македонските компании во моментот секако се ликвидноста и солвентноста. Мислам, ликвидноста се мисли на платежната моќ на компаниите колку може да платат. Пред све тука мислам дека банките треба да земат еден проактивен однос. Јас упорно верувам дека во Македонија побрзо ќе има банки со ризичен капитал кои ќе знаат да ги ценат идеите на идните предприемачи, туку да не размислуваат нивните хипотеки. Видите, на жалост, банките се повеќе стануваат агенции кои ќе продават недвижен имот, на жалост, на компаниите кои не можат да ги нели сервисираат нивните обврски. Само на таков начин ќе можеме ние да излеземе од ситуацијата, колку што банките ќе успеват да пласираат повеќе средства во малите и средните предпријатија. Кога сум тука, нели владата дава свој допринес во решавањето на проблемите на инфраструктурата, меѓутоа и помошта и грантовите кои се пласират преку банката за обнова и развој, ЕБРД. Сметате ли дека земјава војднина ќе се соочува со нови рефлексии од глобалната криза? Па видете, секако дека ние не можеме да очекуваме дека кризата не одминала или веќе е минато. Она што се случуваше со пред 3 години финансиската криза и ве сега по Европа на големо се зборува за должничката криза, секако дека и тоа се пренесува кај нас и не очекуваме ние дека брзо запчелици дека се стават во движење. Меѓутоа, тенденцијата да се излезе од ситуацијата е добра работа, инаку секако дека проблемите ќе постојат во зависност од тоа како организацијските системи се справуваат со тие проблеми. Пред се тука мислам дека колку се оние спремни, кадровски, човечкиот капитал колку е спремен за да се надмине себе си, за да постигне подобри резултати, се со цел овие производи и услуги кои ги нудиме да бидат конкурентни и македонската економија да биде спремна да се бори во конкурентска средина. Спомнавме дека владата преземе одредени мерки за да се подобри економската ситуација во земјава, но што би требало дополнително да се преземе за да се улесни работата на македонското стопанство? Па видите, секако дека владата прави напори и во делот нив успева да ги решава проблемите на компаниите, нели тоа се индустријските зони кои до сега се прокламирани, меѓутоа нели никога треба да заборавиме на инвестициите кои се однатре, не само на гринфилд инвестициите. Јас упорно очекувам дека владата во наредниот период ќе создаде поинаков бизнис амбиент, бидејќи ова што се случува со род шоуто на премиерот кој еве ни светот промовира оние можности кои ги нуди Македонија за инвестиции, секако дека треба да биде и една добра подлога и за внатрешните инвестиции, бидејќи фирмите однатре треба да ги инвестираат сопствените средства, се со цел да се произведуваат што е можно повеќе продукти. Пред се, јас кога сум во Струмица, не би сакал да не спомнам дека секако дека
е добра работа да се создадат подобри услови за да се произведува храна, меѓутоа и да се произведува амбалажа таа храна за да можеме да ја пласираме во земјите на Европска унија. Ние немаме ништо помалку квалитетни производи тоа што ги има Португалија или Шпанија, меѓутоа нивните производи, земјоделски производи можеме да ги најдеме во трпезите на семејствата во Европската унија, зашто да не можат и нашите. Тоа е еден предизвик за оние кои произведуваат храна. Професор Екупи, јас ви благодарам за учеството во вестите на ТВ каналот Виз. Ми беше чест и задоволство.